Септември и октомври е детерминираната временска рамка за финализација на доизградбата на новата клиничка болница во Штип, најави денеска од Штип министерот за здравство Азир Алиу. Најверојатно септември, октомври веќе ќе бидат, ќе можеме, ќе имаме конкретни активности поврзани со новата, еве, новиот изглед и новата зграда во клиничкиот центар. Министерството ќе ги плати трошоците за лекарските третмани кај потешко повредените од Кочани. Да, свесни сме дека има третмани и процеси кои што коштаат, се скапи, но ние како држава сме задолжени за секој граѓанин да им пружиме здравствена заштита, бидејќи тоа и законска надлежност ни е. И ќе ги, еве, и со граѓаните таму во Кочани, јас лично бев и, еве, сега и пред вас, велам дека секој процес кој што бара средства финансиски, ние ќе излеземе во пресрет. Денешниот работен престој на Алиу во Штипската клиничка болница е во рамките на владината иницијатива Мобилен кабинет, односно директни средби на министерот со граѓаните. Почетна станица за реализацијата е токму Штип.